Со изложбата на фотографии и со мотиви од Кочани, поставена во изложбениот салон на Центарот за култура Бели Мунгри во Кочани, свечено беше отворено 25-то издание на меѓународната стопанско-културна манифестација Денови на кочанскиот ориз. Изложените фотографии се пристигнати по објавениот конкурс со надпреварувачки карактер. Имено, преку јавен оглас, објавен на веб страницата на Центарот за култура Бели Мугри, беа повикани сите професионалци и аматери од различна возраст и сите кои што го сакаат фотографирањето, да учествуваат со своји фотографии од своите приватни колекции. Првата награда и припадна на Лилика Стрезовска, втората на Ана Атанасова и третата награда на Емили Стюарт. Победничката фотографија е стара 7 години, вели Лилика Стрезовска, која што го зеде првото место на конкурсот. Јас учествував со црна-бела фотографија, направена е од културниот центар Бели Мугри. Таа всушност е една од моите први фотографии во овде во Кочани. За таа фотографија почнав. Ми поставаа поттика понатаму за да правам фотографија и се надевам дека ќе учествувам на многу други конкурси. Овде и се разбира надвор од Македонија. Имаш учествувано на конкурси надвор од Македонија, така? Да, имам учествувано на еден конкурс во Берлин, во која имам земено исто второ место. По инспирација и впечаток ме оставаат оние напуштени места, оние се уште недопрени места. Манифестацијата Денови на кочанскиот ориз започнува со уметнички дела поврзани со градот на оризот, одсликани низ фотографскиот објектив, дела што во себе вградуваат живот на едно време, беше речено на отворањето на изложбата. Ова всушност потикна една идеја за нашите млади автори кои што всушност творат, фотографираат и кои што се кочанчани, да земат учество на овој конкурс кој што беше објавен од страна на Општина Кочани, на Центарот за култура Бели Мугри и Сдруженијето за локална акциона група. Така да решивме да направиме еден конкурс, еве конкурсот го објавивме, до сега зеда учество 8 автори од нашиот град. Организаторот ги повека сите што ја сакаат фотографијата да го истражуваат Кочани со својот фотоапарат, затоа што тоа овековечено на фотографија носи цела историја во себе.